raspaš se, davo naša zemlja, umi deca odat, što na majka ličat i na tatko svoj, makar se koj treto, štrko da go nosi. Сум Александар Дончевски од Делчево, собственик сум на агенција за обезбедување на имоти лица Патриот од Делчево, сопруг на Билјана Дончевска од Делчево. Имаме две дечиња и чекаме трето. Јас сум Билјана Дончевска, мажена сум во Делчево, инако сум од Виница. По занимање сум дипломиран педагог, работам како училишен педагог во Македонска Каменица во основното училиште Кирил и Методи. Мајка сум на две дечиња моментално. Никола, првото детенце е 3,5 години. Второто детенце е Бисера, девојче, има 2,5 години и сега чекаме трето бебче. Супругата Билјана, запознавме се во Скопје, значи како студенти. Живеевме во и студентски дом во Гоце Делчев. Така тоа беше 2004 година. Живеевме заедно во ист студентски дом во Гоце Делчев. Живеевме врата спрема врата, бевме комши во домот и така постепено прво како дружба, како пријатели, па се станавме дечко и девојко. Подоцна од 2000 крајот на 2004-та почнаме заедно да живееме во студентскиот дом. 2005-та исто бевме таму сместени, студентски дом Гоце Делчев. Во 2006-та дипломиравме, и двајцата, значи јас дипломирам во април месец, таа во мај. Бидејќи јас живеев со моите другарки, живеевме 4 другарки во една соба. И Александар живееше со неговиот цимер, со сега старосватот што ние. И стално доаѓаше кај нас чај да бара да му вариме, пошто тогаш ни велеше дека не пие алкохол, дека пие само чај и дека пие само сокче. И ние како девојчиња ги имавме тие работи кај нас, знаеше што да побара од нас. И така ни почна дружбите, фино се дружевме, тие беа фини дечки тогаш, се грижа за девојките, ги заштитуваа. Кај што живеа, ни живеа малце известно време заедно. И јас имав таму во студентски дом Гоце Делчев, имах таму и преспиван, они кај што седеа. Знам ви уште од тогаш, нема проблем. Знаете, ја знаевме предходно, доаѓаше кај нас, тука бехме во градва, помагаше и се си беше во ред и после ни стана сна. Потоа почнавме да живееме заедно. Во одреден период Александар со неговата фамилија се уште живееше во Македонска Каменица. Во периодот кога се префрлија во Делчево да живеат, куќето им беше во градба. Тој мореше постојано почесто да доаѓа во Делчево ради мајсторите, ради помош на неговите. И бидејќи бевме навикнати еден на еден, не можевме да живееме одвоено и се договоривме да си живееме заедно во куќето, бидејќи веќе беше поголемиот дел беше спремен. И така си останавме заедно да си живееме во Делчево. Билјана и Александар стапија во брак 2007 година и дојдоа да живеат овде кај нас. Пресвети сме живееме заедно со нив. Знаата ни е добра. Знаата ни е петка.
Кога дознавме дека сум бремена со првото бебче, бевме многу среќни, бидејќи сакавме и двајцата да останам бремена, да си имаме детенце. Беше едно утро, бидејќи имав проблеми мачнини уште од првиот ден. Кога не знае веќе што ми е, бев на некои испитувања, па дека желудникот не ми е во ред, дека со притисокот имам проблеми. Јас со една моја пријателка по телефон се консултиравме и ми кажа, зошто не земеш еден тест да направиш за бременост? Викам, ајде, нема проблем, ништо страшно. И од возбуда дури во 6 часот се бајале станав за да го направам тестот што може порано. И кога ги видов, оние двете плавите цртички, бев пресрекна и не знаев како дури да му кажам на Александар. Па бевме пресрекни, тоа беше едно утро са вајле, рано са вајле, пресрекни бевме, така. Дојди и ме разбуди, таа направила тест и така. Супер, беше се беше добро. И само го разбудив са вајлето и му кажав, конечно јас сум бремена. Бевме пресрекни и двајцата, бидејќи тоа си го сакавме. Прво кажавме на братот на Билјана. Бевме, значи, излезовме од овде на вечера и бевме. И така со него прво кажавме. Тој беше прошто дозна, подосна на родителите мои, на незините родители, на брат ми. Кога веќе почнавме да им кажуваме на нашите родители, на сокрвата не морав да кажам, бидејќи таа е медицинска сестра и веднаш ме позна дека сум бремена. Таа сама ми кажа, а ти да не си бремена, да идеш да се провериш кај доктора. И отидевме кај мојот доктор, се проверивме и се установи дека вистински сум бремена. Па не, значи ние сакавме да дојде до бебе, за тоа нема страф. Двајцата сакаме дете. Родителите и моите и на Александар родителите веднаш почнаа со подготовките за веридбата. Веридбата ја направивме после 2 до 3 недели од кога дознав дека сум бремена. Значи, бидејќи сака побрзо да биде и веридбата, после тоа да се спрема свадбата, да завршиме со сите церемонии. 2007, значи, се оженивме, правевме веридба. Свадбата ни беше на 13 јануари. За свадбата можам да кажам дека јас бев една многу разгалена трудница. Немав никакви обврски спрема свадбата, иако се спремаа две големи свадби и во Делчево и во Виница. Мајка ми, значи моите родители, сами си ја спремаа свадбата. Јас само може, не може. Додуша за некои работи не ме ни прашуваа, а и мене ми одговараше за тоа што си бев слободна, немав никакви обврски. Само требаше да ми кажат кога е одлучено да биде свадбата во ресторантот, кога имат договорено со газдите и јас да си го облечам фустанот и да почнеме со церемонијата. Па голема, да, две свадби правевме, една во Делчево машка свадба, друга во Виница женска свадба, така. Па така ќе насејадето, така јас имав многу гости, таа исто многу гости, не можевме не да ги собереме гостите и така направивме поединечно. Инаку беше за мене малку напорно, бидејќи се правеа две свадби. Напорно, бидејќи досега бременостите ми се сите со мачнини, со гадење, со оние сладки маки, но сепак големи маки за трудницата. За момчето не е баш толку мачно, не му е се едно, ама сепак за трудницата е многу полошо. Во сабота правевме, значи, во сабота правевме женска свадба, во недела на 14-ти машка свадба. Поединечно, значи. По многу гости, голема рода и тоа е, не можеш да одвоиш да поканиш посебно. Свадбата помина и потоа Николче, првото детенце, си го добивме на 2 јуни 2007 година. Потоа ни се роди синчето Никола. Прво детенце значи Никола, второ детенце Бисерче. Сега си чекаме трето. Беше малку тешко, бидејќи прво дете, не знаеме што не очекува. Па, само ни велеа, добро е, мораш да издржиш, мораш да бидеш јака. И сите тие совети, јас си ги примам здраво за готово, значи немаше жалење, немаше ништо. Сите болки ги истрпев како што е нормално за секоја мајка. Доби болки, ја однесовме до болницата, па одовде за штип отидовме.
И така се роди. Само му се явих и му кажах, честито имаш син. Право на него се явих, мада той веки беше в холодно в болницата и не чекаше да излезем от салата. И беше преубаво чувство, кога ми изнесла от салата, кога ги видов сите и моите родители, и неговите родители, брат ми, сната, неговият брат, значи сите не чека, бидейки той е праводетенце от двете фамилии ни се роди, нашето ни кучето. И беше преубаво. Супер беше, бяхме престрегни сите, нашата фамилия, моите родители, незините родители, бяхме сите там в болницата. Първо дете малко напорно беше, тая беше малко оплашена, ама така. Нормално беше се. Добро помине се. Кога го видов в правилът момент, докторите и сестрите се породи в щип, кога ми го дадоа, бев много пресрекена, бидейки, не знам, таква радост со първо детенце. Сите што ги имаат, што се ги осетили, значи знаат защо се зборува. Па да, славевме, значи аз имав 180 луги на гости бевме, бевме на еден рибарник овде близо. Славевме со музика, со се до раните до шестасови. Мисля, они ги продужија да слават, а мене ме донесоа, аз бев в поделирум. Ме донесоа дома, којот кум што ми е старекот што ми е на сватбата и братот на Билјана ме донесоа дома. Бев малку како воделирум. Па имаше и малку солзи, многу возбуденост. Интересно е тоа што до тој момент не знаевме какво детенце очекуваме, бидејќи одев редовно на контрола, но докторот никогаш не можеше да види какво дете носам во мене. И така и се одлучивме со Александар веќе да не настојуваме да дознаеме каков е полот на детето, а ако биде на порагиот ќе дознаеме, и така и се случи. Кога се ради роди Николче, тоа беше најсреќниот момент во мојот живот. Бев највесела, и сите бевме весели. И по убав момент не сум имала во животот. Внукот е најголемата радост за бабата и за дедото. Значи Никола кога си го донесовме дома, после 5-6 дена почнаме да имаме, значи, доаѓа на гости, пријатели, роднини. Така прославувавме со сите помалку. Беше добро, мајка ми беше тука да ни помогне, на помош, значи, голема помош имавме од неа. Пошто истата одеше и на работа, и се менеше трета смена дојде на работа, за да го чува и никога да помага на Билјана. Добро се снајдоа некако. Ја бев ангажирана цело време, на работа сум во смени. Цело време се менев, организирав само да бидам со децата. И цело време децата си ишував. Не ги носевме во градинка. И се така, се убаво. Колку може помагав, да. Колку може помагав, што можев, што требаше ни помогне, што не можеше таа сама. Поради јас што беше со врски, колку може помагав. Никола кога се роди, значи, само првата вечер, оноа, да кажеме, вечер на адаптација додека му беше, не беше плачко, а првата вечер интересна ситуација беше тоа што со Александар до тогаш немавме искуство да видиме толково мало детенце. Малко се плашевме и интересното беше тоа што не знаехме како памперсот да му го ставиме првата вечер. И тој се разбуди сред ноќ, знаев дека дека е гладен, дека сака да јаде, ама и осетивме дека треба да му се смени и пелената. Но не знаевме како и дури наредното утро, кога дојдоа патронажните сестри од амбулантата, прво ни се изнасмеа убаво и како те му ставиле памперсо наопако, ама ништо, помина. Николче, како беше мирно бебе, не беше, значи, плачко, голем плачко. Си јадеше убаво, значи, за млекце се заплачеше за млекце, така за другото се галеше, уште мал се галеше, галенче беше. Никола е супер интелигентен, на тие години не сум стртнал дете со таква интелигенција. Решивме да имаме второ дете, така јас, жена ми е љубител на деца, јас и така сум љубител на деца, сакавме да имаме повеќе деца, фамилијата на татко ми има, исто така и незината фамилија на незината, мајка и татко имаат по повеќе деца, значи повеќе роднини. Колку повеќе деца, колку повеќе роднини, толку по-добро живот. Има со кого да се дружат, да живеат заедно, да си помагаат. Јас кога ми е тешко, помага брат ми.
на него кому е тешко, јас му помагам така колку повеќе браќа сестри, подобар живот. Да има кој на кој да се обрати и се поможи за се. И за лошо и за добро. Со втората бременост исто немавме ништо проблеми, значи се беше во најдобар ред. Само што знаевме дека веќе имаме девојче. Со Бисерче се породив во Скопје. И исто оние трудничките мајки со гадење, со лошење, но сепак тоа првата минута кога ќе ти го подадат детето, значи тоа се заборава. И кога ги видиме сега во дека се прекрасни две дечиња, дека се послушни, дека немаме никакви лоши работи од нив, што да кажеме. Мислам, тие се нормални, темпераментни и послушни колку што може да бидат за возраста. Не можеме да очекуваме да бидат како возрастни луѓе. Дори некогаш и малото Бисерче ќе каже, па мамичке, не ни се кари, ние сме само деца, затоа така правиме. И тука е крајна приказната, значи сами се кажале. Значи во многу ситуации ние учиме од децата, отколку што ние ги воспитуваме нив. Значи тие денешните деца се, може да кажеме, чудо. Чудо, сите со знаење се раѓаат. И после 2009 година се роди и Бисерче и бевме уште посретни. Па со второто дете, значи кога се роди, кога ни кажаа дека е женско, јас бев израдуван, доста израдуван да имаме и машко и женско дете во фамилијата. Па така велат дека ќерките се повеќе приврзани спрема таткото и кај нас е тоа така, значи приврзање е Никола, но со Бисера таа повеќе е Галеничка, значи се знае да се умилкува повеќе со мене баш и за спиење, еве само со мене заспива, ме бара кога не сум тука, ме бара за кај е тато, не заспива без мене. Така се дешава, не може да ми се јави Билјана, си дојдам, дури ако не сум дома, да си дојдам, не сака да заспие. Може да е финта и на мајка и, ама може да е, се си бива, али тоа е тоа, доста и приврзана. Тоа и Бисерче беше доста мирно детенце. Кога ја донесовме дома, Никола знаеше дека треба да биде мирен, да биде тивок, да не прече, да не ја разбуде сестричката. Тој тогаш беше 2 години точно и знаеше дека треба да биде умен, да не ја вознемирува и се согласуваше со неа уште од првиот ден. Значи, никакви проблеми не сме имале со децата. Кај некој се јавува љубомора, се јавуваат тешкоти во одгледувањето во толкова мала возрастна, мислам, возрастна граница на дечињата. Но ние немавме никакви проблеми. Па и ден денес е така. Си играат заедно, нема љубомора. Сега дечиња како дечиња, негош ќе се чепнат, но тоа е разбирливо. Тоа е разбирливо. Па Бисера, значи, е пожива, малку потемпераментна. И како второ дете женско, јас повеќе ја галам неа. Со Никола малце построг сум. Мада и двете се добри, значи добро е што не се караат, се играат, се заигруваат заедно. Малку нема толку многу љубомора како што кажуваат кај други деца, значи сведено е на минимум тоа. За третото дете сакавме и јас и Александар. Повеќе беше желба на Александар, мора да признам, бидејќи навикнати сме до душа и двајцата, бидејќи и моите родители се по тројца, и браќа и сестри. И свекорот има многу браќа и сестри, тие се 7 деца. Значи, навикнани сме, ги сакаме децата, јас сум педагог и јас и сум навикнана да бидам со многу деца околу мене. Тоа ни беше заедничка желба и си дојде спонтано само. И вистински бевме пресрекни дека ќе имаме уште едно детенце. За трето се кандисаме спонтано. Тоа си дојде само по себе. Како што ви реков, значи, сакавме да имаме повеќе деца. Така со Билјана решиме да направиме малку пауза, да се стабилизираат работите и така дојде и до трето дете. И Никола и Бисера се пресрекни, бидејќи ќе има уште едно бебенце во фамилијата. Се договараат кој ќе го бања, кој ќе го облака, кој ќе носи памперсот. Може
додека да дойде бебчето, ки се предомислят, ама важно сега моментално, много се радостни, дека ке имаме още едно бебенце дома. Така ни викат, пак и видиме, да, буствърите ни видат, дека е девойче. Така до 99% трябва да биде девойче. Се спряваме за девойче. А сега како дойде? Срекни се дека ке си имаат сестричка, дека ке се грижат за нея. И ще сега сборуват каде ке аз едат, кой ти дава кашичка, каде кой ке я носи в училище, дека ке я бранат от другите деца и дека ке биде все добро. Нямахме проблеми. Значи комплетно со изгрижувањето на дечињата немавме никакво проблем. Со помощ на родители, на така, немавме проблеми. Значи буквално лесно ни беше, може да се рече дека беше лесно изгрижувањето на дечињата. На мене ми е посебно мерак, шо имаме по-голема фамилия. Нека се дружат децата. И аз бев уше, аз кога седам, она не даде. Да си имат братчето, брат и сестра и сестричката, брат и сестра. Значи най-малко 4 деца трябва да се израдат, за да имат. Пациентката Билјана е трудница, бремена по трет пат, со термин за веројатно раѓање 4.1.2013 година. Значи моментално се наоѓа во 38 гестацијска недела. Досега бременоста беше следена за цело време, од почеток досега. Направени се, мислам, досега околу 6 контроли. Направени се сите потребни претраги, така наречени скрининзи, кои што ги практикуваме во последно време. Значи, текот на бременоста може да се заклучи дека се нормално развива. Време е за бебе. Породилните болки ме фатија некаде околу 12 часот на 3 јануари. До 3 часот, после 3 саата, седев сама. Не сакав никој да будам, да вознемирувам, но кога стана по-јаки, кога беа по-силни веќе, го разбудив Александар. Тој спиеше со децата. Кога ја фатија Билјана болките, тоа беше на трети сабајлет, некогу 2 часа, колко беше. Требаше да одам на лов сабајлето. А, не сакала да ме разбуди 2 часа, ајде ќе помине, ќе помине. Не може да ќе да издржи, ме разбуди. Отидовме во болница, ни рекоа дека веќе ќе се пораѓа. И отидовме на преглед во амбулантата кај нас, кај матичниот доктор, со кој се договоривме дека најдобро ќе биде ако се породам во Скопје. Немавме ништо компликации, се беше добро, се беше во ред. Со амбулантата кола, значи да ги пофалам од здравниот дом, шофирот беше многу добар, водеше перфектно, значи како да кажам, многу добро стигнахме во патот. Иако патот беше лош до Скопје, отидовме, седевме таму некаде 2 часа со, значи докторката, со сестрата и со шофирот. Се беше супер и по патот стигнавме на време во Скопје. Отидовме со амбулантната кола, ме однесува. Потоа, значи, ни рекоа дека може да одиме ние, ја оставивме Билјана таму да ја примаја. И се договоривме да кога, значи, да ми се јава, тоа имаше телефон, оставивме да ни се јави, кога ќе има, значи, кога ќе почне да се порадја или кога ќе се поради, да ни се јават и да идеме. Само што тргнавме ние, значи, до негде саат и пол, кога тргнавме, овде бев пределче, уште не бевме стигнати, таа ми се јави, меден доктор ми се јави, значи, ми вели честито, имаш керка. Ми израдува и така, ајде, назад одмав, си ја земав мојата кола, со мојата кола назад. Порегиот беше добар, имав болки малку, но сепак тоа се издржува и се заборава. Во моментот кога го видеше детенцето како излегува од тебе, значи тоа е нешто многу убаво чувство.
и се забораваат и булките, и майките за време на бременността. Виктория ни е трето внуче от Александър и Биляна, а четвърто иначе внуче в нашата фамилия. Много бяхме сретни и весели, защото аз немах женско дете. И това е още по-голема радост, що добихме трето внуче и женско. А от болница не пущия после 3 дена. Александър дойде, не взема от болница. Дечинята не чека со големо нетрапение. Тие беа со баби им, со дедо им во Виница и постојано по телефон ми се јавува додека бе во болница, ајде дојди си и донеси го бебчето, кога ќе си дојде бебчето. И беа многу пресрекни. Беа многу пресрекни. Првиот пат кога ја видоа, кога ја донесовме дома, беа многу пресрекни и тоа дури мене не ме ни забележаа дека сум јас меѓу нив. Прво отидоа сестричката да ја видат. Се беше добро, се видовме со Билјана, бебето беше супер, значи, оние нормални контроли, 2-3 дена, остана таму, поминавме добро. Потоа отидов си ја земав, кога ја земав, значи, пред да ја земам, значи, тој ден, славевме во една кафана, бевме, до Сабајле до 6, во 9 ми се јави, не знаеше дека ќе ја пуштат, во 9 ми се јави, тргнав во 9 да ја земам, ги донесо дека дома, дечките беа... Многу беа возбудени, беа едва и чекаа да дојдат, значи само прашуваа и се јавуваа на телефон. Никола зема еден телефон, нон-стоп звонеше, значи, ајде мама, ајде мама. Почнаа едно време да тагуваат по неа, 2-3 дена, по мајка им. Не можеа да спијат. Првата вечер кога се вратив, значи кога ја однесовме на трети, кога се породи, се гушнаме само во спалната. Тој за мал плаче, знаеш, солзи во очите. Малата толку не разбира, али он, значи, солзи во очите, ја не сака да плаче. Беа тажни, по мајки многу беа, но 2-3 дена издржа. Така не беше, сине? Да. Да. Време е за бебе. Јас сум патронажна сестра Сунчица Дюргиевска од Елчево. И еве денеска дојдов на посета на Викторија. Ова е трет пат посета, значи по потреба се оди и повеќе, а три се редовни контроли. Бебето се наоѓа во одлична состојба, дадени се совети за исхрана, за доење, за антирахитична терапија, за контрола кај ортопед, вежби на колковите. И тоа, бебето е добро, значи се се одвива во свој ред, во најдобар ред. И така, ќе биде пратено и понатаму развојот и растот на детето. Вакцинирано е редовно до сега од сите вакцини. Ќе биде и понатаму. Време е за бебе. Само ја гледа из... Знаја, предходно зборувавме дека треба да бидат нежни со неа, дека не треба да ја вознемируваат, не треба да ја прават галама. Сега е се петка, значи ја пазат многу, многу се пажливи се многу, значи не прават нагли движења, ја држат помалку Никола, повеќе бисера сака и таа да држи, ја бањаат, дори првиот ден Никола не му дадовме да ја бања, да ја полива со вода и се наоѓа дури заплача зашто не му дадовме тој да ја бања, пошто така беше договорот. Бисера да мени памперс, Никола да ја бања. Така ли, бисерче? Па. Аха. Само ја галка, зарачињата, главичката ја многу била нежна главичката, не требало и на сите тоа го кажуваат дека не треба бебето за главичката да се чепка, бидејќи многу била нежна и само зарачињата, значи сите ги подсетуваат на тоа, многу се грижат околу неа. Сакаат да ја гушкаат. Нели, сине? Да ја галкаме. Да ја галкаме. Да ја гушкаме. Да. Да ја пееме песнички. Да. За да биде мирна. Да. Да. И ти на сите кажуваш дека си имаш сестричка и дека си давичка. Да. И колку ја сакаш, Викторија, мама? Но, гуда цел свет. Браво. Повеќе грижата
спадя на майката и на бабата. Ние сме по-хайки свободни, с отвечките малко, колко можем и аз с работата трудам се колко може. Биляна ме кара повеќе да бидам дома, да им обрам внимание на двајцата. И това е битно. Се доиме редовно и во текот на денот, и во текот на ноќта. Значи, се буди на час, се буди на два часа, на три, зависно како е спиењето, како е зацврстена со спиењето. Сега за сега е добра, немаме никакви проблеми. Мора да помагам. Това ќе кажат родителите. Во секој момент сум спремна да помагам. Помагаме. И така. Шо ќе работиме друго? Годишниот одмор сега само за да помагам на билето. Ајде, доста! И така. Чим Никола рече доста, доста. Ајде, Цуѓа, браво, браво. Сапа! Сите ја сакаме. Ајде, така. Дедо му го донаса, взимам го јас некогаш, одиме на кафе. Взимаме и малата, да растретим и Билјана малку. Тешко е, значи потешко е малку со трите деца. Али со тоа што и помагаме, значи малку што ги земам, по-друго е да одмори, да преспи, пошто по цела ноќ ја дој малата. Плаче, јас осетјаме и јас, чат пат се будам и јас, али повеќе е тоа на мајката, значи. Со бебето не ми е многу тешко, но сега е малку... Одговорноста е поголема за другите две дечиња, значи за Никола и за Бисера. Повеќе вниманието сепак треба на нив да биде, за да не се чувствува дека се отфрлени, дека повеќе се грижиме за бебето, дека тие се заборавени. Така да со Александар се трудиме повеќе да им обрнеме внимание, дали со поклони, дали со шетање, дали со повеќе гушкање, со повеќе милување со нив, но сепак и со Викторија. Тие исто така многу се грижат за неа. По-весело е, значи, весела куќа, дечињата. Е, здраве нека ја ќе помине уште една година и малата ќе почне да оди, значи, ќе трчкаат по куќа, наваму, натаму, по-добро ќе биде. Примерна ни е Викторија, и Никола и Бисера се добри. Супер се сите. Супер се сите. И така. Помагате ли баба? Со Бисера и некојаш која ќе држам Викторија, ќе рече гушни ми и мене, да ги имаш двете керки со тебе. Значи, и ако плаче малата, ќе направиме простор и двете заедно да ги гушнем. За мене, значи, нема, јас исто ми е. Тоа, значи, на мајката и на бабата, на нив, значи, да ја биде. Да. Па, нема гање, да. Само да ја сопруга така расположена. Значи, љубомората повеќе ја искажува Бисера. Бидејќи претходно повеќе бевме по неа, повеќе внимание се обрнуваше на Бисера. И сега таа се чувствува како малку осамена. И само ќе рече дека мене никој не ме гушка, мене никој не ме сака, јас сум сама, не сакам да сум сама. Но сепак гледаме колку повеќе можеме да бидеме околу нив, да им обрнеме внимание на нив. За да не стане љубомората поголема. Значи, тие веќе имаат прифатено Викторија, знаат дека е наше бебенце, дека е нивно бебенце. Бисера може ја осеќа како кукла, како играчка, знае да се игра со неа, но сепак со наше присуство досега немаме ништо проблеми, течињата се одлични со неа. Предлагаме на сите да имаат повеќе деца, кој може, значи, кој може да чува, кои му услови да чува, значи не е пред се. Еве сега и државата помага, нели има за трето деце, значи има донација. Помагаат, кој може да чува, да чува, нека има. Треба да имаме деца, државата ни е мала, да имаме повеќе луѓе, значи тоа е. Да во наша земја уми деца одат, што на мајка личат и на татко свој, макар секој трето штрко да го носи. Помисли на нас, помисли на утре, што помислиш на мене, помисли на себе, чукна и тој час за едно ноќе.
проблеми со вашиот вид, различни очи, едно решение. Помагаме нашите пациенти да имаат здрав вид. Европска очна болница. Погледнете го светот појасен и почист.